повод утрешниот празник Свети Никола, Унијата на жени на ВМРО-ДПМН од Берово, во соработка со ресторанот Мистон, денес поделија хуманитарни пакети со храна на социјално загрозените граѓани во Берово. Како што истакна председателката на Унијата, секоја година за време на новогодишните и божикните празници се организираат вакви хумани акции со цел да се помогне и да се излезе во пресрет на граѓаните на кои им е потребна помош. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Берово секоја година во периодот пред новогодишните и божичните празници организира хуманитарни акции. И оваа година Унијата на жени на ВМРО-ДПМН во соработка со ресторант Мистон во Берово ќе додели 100 оброка, 100 пакети на граѓани од социјално загрозени семејства. Исто така ние како општински комитет на ВМРО-ДПМН имаме соберено и зимска облека, која исто така ќе биде доделена на наши сограѓани кои што во моментот имаат потреба од неа. Посебно Унијата на жени на ВМРО-ДПМН во текот на целата година организираме вакви хуманитарни акции. Оваа година, ради ситуацијата, знаеме, со пандемијата на COVID-19, овие акции ни се малку со понамалена. Акциите се редуцирани ради ситуацијата, но еве сепак во овој период изнајдовме начин како да ја покажеме повторно хуманоста на дело и да помогнеме на оние наши сограѓани на кои во моментот таа помош им е најпотребна. Граѓаните пак им се заблагодарија на Унијата на жени и изразија задоволство од хуманата акција. Едате, ние сме сите загрозени, веќе кажи. Никој нас не ни обраќа внимание, ни тие, ни тие, исто си на се. Значи, акцијата, се што даваа на луѓето, за нас е добро. Пошто таа пандемија, што да кажам, ломне на пари. Значи, немаме излаз друг. Добро е сите да даваа, сите да даваа е добро за луѓето. Нема, нема излаз. Благодариме на Унијата на жените на ВМРО-ДПМН од Берово. Супер дело направено, хумани, позитивни. Па и така треба да биде во ова сега пандемија. Знаете како, нема ни работа, ни ништо. Ние особено ранивите категории сме за нанигде. Ова Унија, како што разбрав од ВМРО-ДПМН, благодарност за нив и така и треба да биде. Не само они, сите што се таму, тоа треба да го така да продолжат. Пошто ние сме сварно катастрофа, не вработени. Унијата на жени на ВМРО-ДПМН од Берово не застанува тука. Веќе утрешниот ден продолжуваат со хуманост и помош на децата од малиот групен дом во Берово. И така и треба да биде. Сите што се таму.